Од денеска до 8 март ќе се одржи 10-тото јубилејно издание на Вечерите на женски права, во знак на овогодишната тема за одбележување на Меѓународниот ден на жената, 8 март. Размислувај еднакво, гради паметно, со иновација за промена. Фокусот е на лидерките во индустријата, на стартапи кои прават промена, социјални претприемнички, активисти и жени иноваторки. Изнаоѓање начини преку кои иновацијата може да ги премости пречките и да го забрза прогресот кон родовата еднаквост. Организатор на настанот е Универзитетот за аудиовизуелни уметности ЕВТА Скопје, а настанот се реализира под покровителство на Град Скопје со поддршка на UN Women, тело на Обединетите нации за родова еднаквост и зајакнување на жените, во партнерство со Институтот за родови студии, Филозофски факултет Скопје и Шведската амбасада во Скопје. Програмата ќе се одвива во текот на три дена, 6 и 7 март во Кинотеката на Македонија и на 8 март во Младинскиот културен центар, Галерија и Кино Фросина. Влезот за сите три вечери е слободен.